ноември 2016 година. Специјалното јавно обвинителство ја отвори главната истрага поради која и беше основано. Кој прислушувал незаконски? Ќе ги вложам сите сили, криминалот, да не ја одбегне казнивост, заради што криминалците мора да застанат пред судот на правдата, независно за кој станува збор. Основната теза на СЈО во предметот наречен Таргет е дека бомбите се снимени во УБК. Нападот врз човековите слободи и права е најсилниот удар врз едно цивилизирано демократско општество. Сега е ред на таквото општество да возврати. Пред да биде поднесено обвинение, Таргет беше споен со Тврдина. Обвинети се 10 лица, меѓу кои шефот на УБК Сашо Мјалков. На 5 ноември 2018 година, општеството се уште не возвратило. Новинарката Оливера Трајковска е само една од неколкуте илјади жртви на незаконското прислушување од 2008 до 2015 година. Уште кога и беа презентирани доказите пред 3 години, заедно со неколку колеги, реши правдата да ја истера до крај. Патот кој го избра е судски да бараат надоместна штета, но не од државата, туку од тие што ќе бидат осудени дека ја злоупотребиле позицијата. Такво нешто не е ниту на повидок. Сваќате дека се што е необходно да соработувате со правдата, го правите во име на тоа да заврши ова конечно да се дознае. И единственото најважно прашање, да, за да можам за тоа да барам одштета, јас после целиот овој период го немам одговорот, односно не гледам дека овој процес напредува со динамика и интерес како што би требало да има една држава после вакво масовно прекршување на човековите права на поединци. Одговорот што го чекаат оштетените од прислушувањето, но и целата јавност е во судски епилог на предметот Таргет Тврдина. Меѓу десетеми на обвинети е и Сашо Мјалков, кој неодамна беше исклучен од својата партија ВМРО-ДПМН поради наводно влијание врз пратеници на опозициската партија да гласаат за уставните измени предложени од владата. Јас мислам дека ова долговлекување околу овој предмет со сплетно околности и други действија кои што се случуваат на политичката сцена, почнува да мириса за тактизирање или условно почнува да личи дека некој успел за себе да обезбеди да ја среди динамиката на процесот, а како настаните во политичкиот простор се одвиваат многу побрзо, да ви кажам дека можеби ќе дојде ред дека идејата за помирувањето или обврските од помирувањето ќе стигнат побрзо од нашето сознание со кого всушност ние ќе треба да се помириме. Трајковска ги кажа сомнежите и мајки ги предвид објективните пречки што придонесоа случајот да се разблече. Бегството на двајца обвинети во Грција и смените во судечкиот совет во предметот. Но дали се работи само за личен впечаток? 360 степени ја провери динамиката на предметот, откако пречките беа отстранети за предметот да продолжи. Според распоредот на судења за месеците октомври и ноември годинава, за Таргет Тврдина се или биле закажани вкупно 3 рочишта. Тоа е ист број на рочишта како за случајот со апсењето на Љубе Бошковски тортура или за кинеските кредити за автопатите траекторија. Помал приоритетот Таргет Тврдина во истиот период има само за 5 други случаи на СЈО, меѓу кои Тврдина 2, за уништувањето на опремата за прислушување. Од друга страна, повеќе рочишта во анализираниот период има за вкупно 12 предмети. Меѓу нив се и предмети како Топлик за Сончев град или Насилство во Центар. Најмногу рочишта имало за предметот кој по Таргет Тврдина СЈО го означи како втор најважен. Титаник е закажан 14 пати во октомври и ноември, што е безмалку 5 пати повеќе од најважниот предмет кој треба да го даде одговорот кој прислушувал. Зошто бројот на закажани рочишта е таков каков што е? И дали се води сметка кој предмет е повеќе важен за општеството, а кој помалку? Од кривичниот суд велат дека за судиите се важни други критериуми. Судиите при овој суд насрочуваат расправи зависно од нивниот распоред за работа, а секако при насрочувањето имаат во предвид и предност се дава на притворски предмети или предмети каде дел од обвинетите се со други мерки за обезбедување присуство, за доследно да се почитува правото на судење во разумен рок. СЈО во минатото во повеќе наврати јавно реагираше кога се соочуваше со пречки или со одложување на постапките. Па од нив побаравме став,
дали имаат впечаток дека судот води сметка за важноста на предметите и дали имаат побарано поголема ажурност за предметите директно поврзани со незаконското прислушување. Еве го интегралниот одговор. СЈО, како што и досега многупати е истакнато, ги почитува одлуките на судот. Во оваа насока, откако укажавме дека е потребно да се води сметка за ефикасно одвивање на судските процеси, судот започна да закажува повеќе датуми за предметите кои ги застапува ова јавно обвинителство. Едно од само трите закажани рочишта за таргет тврдина во месеците октомври и ноември треба да се одржи токму утре. Предметот е во самиот почеток, односно поминати се само во видните зборови. Се очекува испрашување на првиот сведок, а ги има околу 120. Ако на секое рочиште се испрашуваат во просек по тројца сведоци, со сегашната динамика на закажување рочишта, ќе бидат потребни барем 2 години само за овој дел од постапката. А како што неодамна каже и самата специјална обвинителка, таргет тврдина е предметот на предметите. Ако не гониме за кој, како и на кој начин прислушкува во Република Македонија, зошто постои специјалното јавно обвинителство?